Освен медиаторот Нимиц, во изнаоѓање на решение на спорот зимето ќе се вклучат и работни групи предводени од министрите за надворешни работи на двете земји. Ова го договориле Димитров и Коцијас на нивната средба во Солн, што се одржа завчера далеко од очите на јавноста. Јасно е дека идентитетот е мошне важен за нас. Мора да најдеме начин да ги убедиме нашите грчки колеги дека има јасна дистинкција меѓу нашата земја и нивниот регион, која вклучува Северна Грција, изјавил Димитров во интервју за агенцијата Reuters. Следната рунда преговори ќе се одржи во среда во Њујорк. Димитров и Коцијас посредбата соопштија дека очекуваат Данија Нимиц да представи иницијална рамка за суштински преговори. Позицијата на грчката влада останува непроменета. Бараат решението да биде сложено име со одредница која може, но не мора да биде географска, тоа да се користи за севкупна употреба како и земјава да се откаже од историското наследство на Античка Македонија. Нашата позиција е едно име, Ерга Омнес, што ќе се користи за сите, а нашите соседи ќе го користат во внатрешноста, односно ќе постои промена на уставното име за да можеме да се најдеме во полето за решение. Како можни решенија во грчките регионалните медиуми најчесто се споменуваат Северна, Горна и Нова Македонија. Професорот Тони Десковски за Канал 5 вчера оцени дека ниту еден од овие предлози не е прифатлив. Повторно се враќаме на понудата од Букурешт, а тоа е преименување на државата во Република Северна Македонија или Република Горна Македонија или Република Нова Македонија, што е суштинско преименување и кое што за нас многу неповолно ги отвара сите идентитетски компоненти, идентитетски прашања и практично ги го невозможува постигнувањето на договор. А клучната цел која што Грција сака да ја постигне не е спрема нас, туку е спрема западните сојузници, а тоа е да создаде впечаток, значи перцепција, дека тие направиле максимален напор за да се реши спорот за името, но ете, македонската страна е таа која што ги одбила нивните наводно разумни предлози. Целта е решение на спорот да се најде во првите 6 месеци од годинава, за земјава да добие датум за почеток на преговори со Европската унија, а во јули да стане 30-та земја членка на НАТО. Во исто време кога ќе се одржува втората рунда од возобновените преговори, во Скопје ќе допатува генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг.